Мојот денешен гостен ни пристигна во ТВ Сонце и како што најавив, тоа е офталмологот доктор Сашо Петров. Добре дојде, докторе. Фала што издвои време за нас. Фала што ме пристигнавте. Така, значи ги вклучуваме денеска и гледачите на 313-0137 и 321-1906 со цел докторот има желба ете да додели еден убав преглед во ординацијата Визија. Ајде најнапред кажете ни она корените, што од каде почнувате со вашето едуцирање, со вашето нели осознавање во оваа област од медицината, каде се образувавте и слично. Медицински факултет заврши во Скопје, Универзитетот Кирил и Методи, на специализација продолжив во Париз и работев малку повеќе од специализацијата во Адолф Ротшилд фондација офталмолошка, една од најопремените во Париз, во Франција. Значи, 5 години работев таму, се стекнав со многу контакти и пријатели, но сепак можев да останам после специализацијата во Париз, решив во Македонија да се вратам и да дадам свој допринос за Македонија. Да. И така, се запослив во војна болница, 96-та се вративме во Македонија, 97-та се запослив во војна болница, работев до 2001-та во војна болница, 4 години, значи, скоро 4 години, и 2002-та ја отворивме Визија. Значи, еве, веќе 10 години постои Визија. Во почетокот постоевме во ја отворивме во центарот на Скопје, близко до италијанска амбасада. Работевме таму 2 години и просторот ни стана со време тесен. Решивме да инвестираме во поголем простор и се преместивме 2004-та во Карпо 4. Врам да приметам дека координацијата е по најсветски стандарди направена. Кој ја средуваше на вистина е убава? Па, мои беа идеите, затоа што од сите болници, институции, секаде кај што сум флегувал, во однос на просторот што располагав тогаш, ја осмислив како што изгледа сега и мислам дека од пред 10 години се уште модерно се држи. Да, се уште е трендовски направено. Кажете ми, докторе, во вашата ординација покрај нели стандарден очен преглед, што све се третира и може да се најде како преглед? Како прегледи работиме се. Значи, од прегледи за наочари. Воедно постои и оптика, така да пациентот е згрижен комплет од преглед до наочари, може да си направи свој наочари. Па потоа сите прегледи, патологија, имаме кабинет за страбизам, во кој што работиме со мали дечиња, со страбизми, криви очи, слабовидост. Така. Честа појава кај помали да, дечиња. Ги обработуваме сите патологии, глаукоми, катаракти, работиме операции на катаракти, глаукоми и ексаймер ласер, значи ласерска корекција на диоптрија. Така. Со кого се соработувате, мислам, на светски докторски миња? Па најпрво со Париз, затоа што додека специализирав, контактите што ги направив се уште постојат и уште повеќе ги разработив, затоа што сега се израмнив со нив. Визија е на ниво на Париз и Париз ми е водечка звезда по која што ја се рамнам. Така да Визија работи по тие стандарди и работиме со Париз. Кратко време, 3-4 години, сепак не толку кратко, соработувавме со професори од Израел, од Тел Авив, посебно со едукацијата околу ексаймер ласерот. Така, да. Иначе во Визија, значи, соработуваме со секакви можни надворешни соработници и значи, соработуваме и со сите околни наши соседи, како Бугарија, како Србија, Хрватска, сите дошле сме опирали заедно и така да се гледаме на кој ниво сме. Одлично. Да видиме колку имаме на линија, значи веќе првото јавување е тука. Добар ден, до кого? Дали гледачот е вклучен и дали се слушаме? Може да ни дадете ваше име, да видиме што проблем имате. Добар ден. А, така, добро е. Сега кој ни се јавува? Се јавува во име на сопругата. Добро. Мишка Тагановска. Така, вие се јавувате во... Ченто. Од Ченто. Во нејзино име да изненадите, може би. Дали има некој конкретен проблем, може би, сопругата? Сакам да се захвалам на ваква емисија. Прекрасна водителка, прекрасна емисија, прекрасни гости,
Квалитетен гостин на тебе и прекрасно име. Да. Тебе сърце и сърчевина. То е оптимизъм, ветрина и надеж. Е сега, до докторът, сякам да прашам първо как се дава неговата ординация и за супругата, дали е можен преглед, просто да гледа отблизко, а телевизията е млада, а телевизията, фигурите титул не може читко да ги да го следи филма. Тоа ќе мора да го средиме, за да може да ја гледа сончевина. Да. Така, нема проблем. Ви благодарам за вашето јавување. Пред се, зубавите зборови, вие ќе дадете свои податоци и ќе ви сконтактираме и потоа ќе одите во визија со вашата сопруга, но да му одговориме еве за точно за локацијата на визија, каде точно се наоѓа. Точната локација е Карпов 4 кај стара телевизија, местото на стара телевизија. На стари Скопини знаат кај да, на стара така, може да се. Сега е Телма позади нашите згради. Така, ете, поздрав до Телма, кога веќе ја споменуваме така. Кажете ми, доктора, има два метода на ласик одстранување на диоптрија. Која е разликата, каква е едната, каква е другата процедура? Ласик е оператива, принципна операција за намалување на диоптрија, која што се пронајде некаде 90-та година. И се почна со метода која што се нарече ПРК, фоторефрактивна кератектомија. ПРК даваше добри резултати од почеток, не се знае границите до која диоптрија може да се оди, но во наредните 5 години се искристализира границите и начините на кои што може да се прави таа операција, со тоа што ПРК беше метода која што на пациентите им беше малку нелагодна заради заздравувањето на окото, кое траеше некаде 5 дена. И заради тоа што беа во главном 90% млади луѓе, заради отсутствувањето од работа, посебно на запад и така, се требаше да се најде нешто што ќе функционира малку побрзо и за кратко време може би да бидат функционални. Така, пред да преидеме на втората опција на ласикот, сакам уште едно јавување кое и последно да го вклучиме. Добар ден, до кого? Сега веќе се минутите за второто јавување, значи ете, прекинавме со докторот на кратко, ве прекинав, извинете, кој ни се јавува? Добар ден. Добар ден, до кого? И дали може да се слушаме преку телефонскиот апарат, а не преку приемникот, за да можеме да, нели, да не доцени тонот? Кој не се? Кој не се ово? Ало. Повелете, ве слушаме. Вашето име? Лилјана сум јас. Лилјана, како сте ни денеска? Дали имате некој конкретен проблем, можеби? Да, со детето сакам нешто да види за преглед. За преглед, во ред, тоа секако ќе добиете, значи да оставиме до тука да не откриваме повеќе проблемите, ќе видите со докторот директно во ординацијата, вие може да си ги оставите вашите податоци во режија и да не следите до крај за да слушнете уште поучни работи од оваа област. Поздрав до вас, пријатно. Па. Поздрав. Ете така, значи тоа беше стариот метод. Да. Кој што стариот одзема... метод всушност е уште се применува. Се применува сепак можеби 50% во светот. Некои хирурзи не поминуваат на ласик методата. Заради тоа што ласик методата има во својата процедура еден дел на операцијата кој што подразбира правење на корнеален флеп. Значи, так, сечење, може од режија да пуштиме чисто анатомија на едно око, како изгледа, па да го доближиме до гледачите ова што го зборувам. Да, ете, тоа е корнејата и корнејата во ласик операцијата се засекува во предниот дел да се направи еден корнеален флеп. Ете, ова е фокусот кој што треба да се фокусира светлоста. И се стремиме со операцијата на ласик да овој фокус го доведеме точно во таа точка на ретината, која што се вика жолта точка. И кога фокусот е точно во таа точка, тогаш добиваме јасен вид. Значи, за таа работа мораме да ја модифицираме корнејата, најпредниот дел на окото, со која што фокусот го поместуваме понапред или поназад, во зависност од диоптријата. Ете, ова анимација
гледаме тука анатомијата на окото. Предниот дел кој што е стаклен, луѓето не го препознаваат, не го гледаат, али е постои како стаклото на саатот од озгора на окото. И корнијата ги пропушта, ги собира светлосните зраци, па знаете, следниот чекор е леќата, кој што ги собира исто, и се фокусираат позади на една точка. За диоптријата да ја подесиме, секогаш во методот на ЛАСИК или на ПРК, ја моделираме диоптријската способност на прекршување на корнијата или рожница во македонскиот јазик. Значи, со тоа што ја за миопијата ја истенчуваме, за фокусот да го вратиме назад, или во кога се работи за хиперметропија, за плюс диоптрија, тогаш привидно ја здебелуваме. За да појаснам разликата што е во ПРК и... Еве тука на сликата се гледа миопија, значи фокусот е понапред од жолтата точка и целта е да го вратиме назад. Го враќаме назад со тоа што ја намалуваме способноста на прекршувањето на самата рожница. Тука се објаснува астигматизмот. Астигматизмот е пореметување во конфигурацијата на рожницата. Нормално ни е сферична, како топка, рожницата, како саатот, додека и астигматизмот е елипсаста, како рагби топка. И со операцијата на ЛАСИК имаме за цел да во централниот дел од елипсаста ја направиме округла. Многу луѓе не им е познато астигматизмот, што немаме македонски збор, да, на што да се однесува и не го разбираат. Ова е добра презентација за тоа на кој начин астигматизмот го пореметува видот. Така. Докторе, болна ли е оваа интервенција? Не, нити ПРК, нити ЛАСИК не боли. Анестезијата е со капки. За време на операцијата не се чувствува ништо. Со ЛАСИК методата го зачувуваме епителот на окото. И епителот, остранувањето на епителот е тоа што боли. Кај ПРК операцијата, затоа заздравувањето траеше 5 дена, епителот се острануваше квази 100%. И да зарасне тој епител назад, му требаше околу 5 дена. Таму ставаме контактна леќа, терапевтска, и ми ја вади пациентот 5 дена, додека внатре не разрасне епителот. Епителот е повеќе слоен плочест, епител кој што има способност да се регенерира. Истото важи и за кога ќе се окрзнеме со прстени, со нешто повреда на окото, регенерира за 24 часа, ако е малко, ако е многу, му треба 5-6 дена. Кај ЛАСИК операцијата, со отварање на капаче, го заштитуваме епителот и после операцијата, после интервенцијата на ласерот, го враќаме назад. Со тоа, оштетувањето на епителот е минимално и зараснувањето трае околу 5-6 часа. Значи, тие истите болки кои што пациентите ги имаат 5-6 дена кај ПРК, кај ЛАСИК, траат 5-6 часа. Всушност не се болки, него е чувство на печење, на гребење, на како објаснуваат пациентите, како песок да има во очите, фотофобија и света, светлото, тие 5-6 сати. Али со ЛАСИК методата, после 5-6 сати завршуваат сите симптоми и наредниот ден веќе се 90% функционални. Колку трае? Колку време трајање има оваа интервенција? Па се прават секогаш двете очи наеднаш. И прво едното, па другото, заедно може би трае 10 до 15 минути. Значи комплетно од пациентот додека влезе, додека излезе. Самата ласерска корекција, значи додека ласерот работи, е зависно од диоптијата, може да трае од 15 секунди до 60 секунди. Зависно од големината на диоптијата. Да. А кажете ми, која е припремната контрола? Значи, пред да еден човек нели реши да ја направи оваа ласик интервенција, сигурно треба некои анализи предходно да бидат направени. Што точно? Да. Најпрво, ја гледаме општата состојба на пациентот. Значи, која е возрастот? За операцијата на корекција на диоптрија, морам да потенцирам дека е строго индивидуална операција. Не е операција која што ја правиме како катарактите, значи кај сите се оперисува подеднакво, млади, стари,
тук има огромна разлика, коя е възрастта на човекът. Значи мъж, жена, значи се отнесува за това способността на окото за рефрактивна корекция и нормално самата диоптрия. Потоа гледаме дебелината на рожница. Посебно е важна дебелината на рожница, затоа што со ласерот се изтенчува рожницата. Без разлика дали работиме плюс или минус диоптрия или астигматизъм, диоптрията, корнеата, рожницата ја изтенчуваме. Нормалната дебелина на рожница е от 500 до 600 микрони и не смееме да ја изтенчиме под половина од нејзината дебелина. Така да, долната граница не е зададена со тоа на диоптрија. Арнома, ако правиме диоптри, кои што се над 7-8 диоптри, веќе сме условени од дебелината. Ако има дебела рожница пациентот, можеме да отидеме до минус 12 диоптри. Така да... Баш тој сакам да ве прашам. Значи, тоа мораме да го прецизираме. Да. Рожници кои што се по-тенки од 500 микрони, не ги ни правиме, затоа што се работи за веќе анатомска пореметеност кај некој пациент. Од друга страна, треба да направиме значи, топографија на рожницата, за да се види неизината деформација, деформираност. Се прави со еден апарат кој што се нарекува топограф и тие податоци се пренесуваат во ласерот. Така да тука ги гледаме испакнатоста на рожницата, деформацијата, дали е цилиндрична, дали не. И со тие информации ласерот знае како да ја исправи. Значи анатомијата, ако е пореметена, да ја направи округла и да стане сферична, правилна сфера. Тоа е целта на ласерот. Покрај значи, сите тие работи се гледат другите патологии. Значи, пациентот не смее да има многу суво око, не смее да има шеќерна болест, не смее да има предходни болести, заболувања на окото, посебно хронични заболувања, реуматични и така. Возрастта на пациентите е од 18 до 60 години. Многу голема разлика има кај пациенти од 18 или од 18 до 30 години, пациенти кои што се од 40 до 60. Затоа што имаме од 40 до 60 веќе појавување на пресбиопија, на неможност да се гледа близко. И кај доста пациенти можеме да го исправиме тоа, али во светот се применува само еден начин. Моновизија, значи едното око се прави за близко, другото око за далеко. Али тоа е само во случај да има диоптрија на двете очи. Многу пациенти се интересираат дали можеме само диоптријата за близко да ја коригира. Ако пациентот нема никаква диоптрија за далеко, диоптријата за близко изолирано ја ја коригираме, ќе ја пореметиме диоптријата за далеко. Не сум го знаела. Да, така да мора да има диоптрија за далеко, да во таа диоптрија за далеко, коригирајќи ја опфатиме диоптријата за близко. Значи, цела една анамнеза мора да се види. Да, за секој пациент е посебно. Так. Диоптриите за минус, веќе спомнав, се некаде од 1,25-1,5, па до дека ни дозволува дебелината на рожница, значи до минус 10, 11, 12. Кај плюсовите е ограничено, таму се работи од 1,5 до максимум 4,5-5. За 4,5-5. Да. Кај астигматизмите исто. Од 1,5 до минус 4,5-5. Кај плюсовите најтешко да се направи корекција. Најчесто понекогаш и кај плюсови кои што се комбинирани со астигматизам, тоа е најтешката комбинација. И понекогаш имаме потреба да направиме два пати операција да се коригира како што треба. Затоа што ласерот во тој случај би требало да ја здебели рожницата, а не да ја истенчиме како кај минусот диоптрија. Здебелувањето на рожницата е неможно. Затоа што ние не можеме да додадеме ткиво на рожницата. И правиме привидно задебелување затоа што во центарот останува непроменета рожницата и ја ужлебуваме во периферијата и се добива само поголема кривина. Ја лажеме на некој начин природата и затоа тоа бара уште едно третирање. Бара уште едно третирање, затоа што рожницата има способност да, кога ние ќе ужлебиме од страна, да се распласне. И уште еднаш, ако се направи, веќе она не може да се шири. И сепак можеме да отидеме максимум до 4,5, до 5 максимум диоптри во плюс. И тоа е добра.
добро достигнување, се разбира. Кажете ми во кои случаеви, значи или кои би биле причини да не може да се изврши една ластик интервенција? Еве ги напоменав сите постоечки болести, сите диоптрии над таа граница и под таа граница. Корнии премногу тенки, рожници премногу тенки. И значи диоптрии кои што се доста комплицирани. Има комплицирани диоптрии. Ние за секој пациент посебно тие анализи кои ги правиме, го анализираме случајот и за секој посебно објаснуваме дали може да ја вратиме диоптријата на 0-100%, дали може да остане нешто или дали би требало уште еднаш можеби да се повтори. Една состојба е многу битна да се исклучи, а тоа е кератоконус. Значи тоа е конус на рожница. Тие пациенти имаат рожница која што со времето им се испупчува напред како конус. Центарот на таа рожница со времето станува тенок и се истенчува се повише со времето. Тоа е прогресивна генетичка аномалија и мораме да го откриеме тоа. И со сите прегледи правиме исто депистажа откривање дали има кератоконус или не. Ако има кератоконус, не смее да се прави таа интервенција за корекција на диоптрија, затоа што истенчувањето понатамошто на рожницата, а веќе таа истенчена на врвот, може да доведе до пукање на предниот дел. Така да тоа мора да се пронајде ако има. Дури ако нема никакви симптоми, ние со апаратурата го пронаоѓаме од почеток, още пред да се појави како симптом. Колку задоволни пациенти имате испратено од визија? Дали имате некоја груба бројка вака? Принцип, за жал, немам статистика. Ексаймер ласерот го имаме од кога се преместивме во новите простори во Карпас 4. Од 2004. Веќе, значи, работиме 8 година. И сигурно сме опериле повеќе илјади луѓе. И мислам дека се сите задоволни. Затоа што и покрај тоа што кај некои не сме имале максимален резултат, сме им кажале од почеток колку можеме да добиеме и пациентите се задоволни со тоа што ќе го добиеме. Бидејќи се знаеле на самиот почеток, тоа е најважно, да ја знаат реалноста пациенти, до каде може да се дојде. Има пациенти кои што имале минус 15 и сме им кажале дека не можеме да дојдеме до нула и се задоволни да им остане минус 5. Така. Значи има пациенти и такви. Има пациенти исто во плусови кои што имаат плюс 10, па ќе го намалиме на половина и пак е задоволен. Како се третира пациентот после интервенцијата? Дали има некоја долготрена, може би, терапија или редовни контроли? Контролите се... Првата контрола е веднаш, наредниот ден после интервенцијата. Потоа, после една недела, после во наредниот месец можеме уште еднаш да се видиме и толку. Всушност, најбитна е првата контрола, да видиме како се здраво во окото, затоа што наредниот ден веќе тие се 90% способни за работа. Најчесто ги правиме интервенциите петок или сабота, за да може во понеделник да продолжат на работа. Како тоа добро звучи. За еден ден, викендот поминува и си гледам и чудим на работа. Да, тие што можат, мислам дека е голема предност и многу пациенти не си веруваат самите себе си. Многу ми кажале после една недела, кога стануваат, кога гледаат и викаат, леле, пак сум заспал со леки. Да. Мислам дека со леки спиеле, па дека утре забајале кој ќе го тратуваш. Ова е буквално како да се исполнил неостварениот сон. Да, да. Секој што има проблем со видот знае како изгледа тоа и тоа е навистина мачно во животот. Меѓутоа, ете, сега веќе медицината за се има решение. Докторе, кажете ми, која е најрана возраст за откривање на проблеми со видот и кога би било пожелно, еве, ние како родители што имаме мали дечиња, да ги донесеме своите деца на преглед, чисто рутински, нели тоа да биде за, не дај Боже, да се открие ако има проблем со видот? Па, некаде веќе после втората или третата година. Зависи колку е мирно детето. Можеме да им одредиме диоптрија да видиме како се движи. Особено ако родителите веќе поставуваат дека може да има нешто, затоа што или двајцата имаат диоптрија, носат научари, или имаат во фамилија. Или... Тоа е доволен признак да сепак да се посети офталмолог. Посебно се работи за деца кои што имаат разоркост, значи, кои што имаат криви очи, да се почне што порано, затоа што резултатите се најголеми, колку порано се почне. Дефинитивно треба се почне пред 5 години. Ете апел до сите родители,
да не го занемеруваат овој преглед, бидејќи е многу важен. Некогаш само генезата може да биде предзнак за нешто. Кажете ми, кои се работи во ординација, визија, да ги спомнеме вашите колеги? Па ја работам со мојата сестра, Жанина Петрова, и има една докторка ортоптичар, плеоптичар, кој што работи за кривогледост и слабовидност на кај мали деца. Имаме надворешни соработници кои што повремено доаѓаат, али ние стројцата сме стални во тоа. Така. Поздрав до нив. Во наредната емисија во петок ми се чини така, ако издоговориме и собираме доволно материјали, ќе се дружиме со вашата сестра, да, доктор Жанина, и ќе опфатиме некоја друга тема од офталмологијата. Ви благодарам, го скршивме мразот во ова почетно првично ваше гостување, а се надевам дека и понатака ќе бидете дел од Сончевина. Благодарам уште еднаш. Благодарам вас. Така,